Новата градежна сезона во Пробиштип ќе се отвори со 13 нови големи инфраструктурни проекти, кои ќе бидат реализирани не само во градот, туку и во некои од околните села, изјави градоначалникот Тони Тоневски. Во Пробиштип во моментот, поради зимскиот период, има неколку проекти кои што се работат, меѓутоа со почетокот на градежната сезона се надеваме дека успешно ќе отпочнеме со реализација на поголем број на проекти, 12 или 13 инфраструктурни проекти поголеми, главно се реконструкција на улици, изградба на водоснабдителни системи, исто така поврзување на селските средини Горни Стубол, Долни Стубол, Кундино со регионалниот пат за Кратово, така да има многу проекти кои што во наредната градежна сезона ќе се отпочнат и сигурен сум дека ќе најдат на големо задоволство на граѓаните на Пробиштип. Претходно, во Злетово во употреба беше пуштено кошаркарско игралиште во рамките на подрачното основно училиште Кирил и Методи.